Нема напред ако живееме во минатото. Со овој аргумент лидерот на опозицијската ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицковски на протестниот марш во Струмица побара амнистија за учесниците во насилниот упад во собранието на 27 април минатата година. Тој ги повтори и обвинувањата кон премиерот Зоран Заев за штетен договор за името со Грција, кој, како што нагласи, не ги штити македонските, туку грчките интереси. Но Мицковски во својот говор одбегна да го спомне најавениот референдум во врска со македонско-грчкиот договор, додавајќи дека нема Европска унија без европеизација и интеграција внатре во Македонија. Ние, македонците, луѓето на оваа земја, со оваа влада ја губиме нашата држава. Овие паралелни светови каде од една страна ги имаме властодржците, оние кои ги уживаат придобивките дадени од народот, а од другата страна токму народот, обкружен со сиромаштија и очај, доведуваат до она што и токму се посакува во овој момент, а тоа е удар врз самодовербата на нашиот народ и на нашата земја. Мицковски во Струмица ја најави и новата програма на ВМРО-ДПМНЕ, која, како што рече, содржи 7-годишен план за економска револуција наспроти финансискиот, социјален и национален хаос предизвикан од сегашната влада. Ние ветуваме борба. Борба политичка со различни концепти, која што ќе се темели на програмски концепти. Борба која што ќе ја предводат професионалци, граѓани, следбеници на идејата на каузата за Македонија. Ова е втор протест на опозицијата во Македонија по подпишувањето на договорот за компромисно решение на името на Македонија на 17 јуни во грчкиот дел од Преспанскиот регион, кога ВМРО-ДПМНЕ одржа марш во Битола. Меѓународната заедница во повеќе наврати повтори дека токму од практичната примена на договорот, кој предвидува географска додавка на името на државата Северна Македонија и внесувањето на промената во Уставот, зависи за членувањето на земјата во НАТО и почеток на преговорите за членство во Европската Унија.